Od ponedelnika, собранието е во референдумска кампања. 20 дена коалицијата ЗАД ги убедува граѓаните со средби, од врата на врата и со видеоспотови да гласаат за договорот за името. Спикерот Џафери најави дека кампањата ќе ја водат транспарентно со почитување на волјата на граѓаните. Самото прашање, дали сте за членство во Европската унија и НАТО, со прифаќање на договорот помеѓу Македонија и Грција, во себе ја содржи стратешката определба за која се залага секој од осамостојувањето, рече Џафери. Како координативно тело ги повикуваме сите учесници во кампањата да се однесуат соодветно, коректно, достојно, со цел граѓаните на Република Македонија да ја донесат вистинската одлука за европската иднина на државата. Средствата за кампањата ќе се делат пропорционално спрема пратеничките групи кои се изјаснија за или против. Не можат да се пренаменат како што побараа 49-те пратеници од ВМРО-ДПМН. Спикерот појасни дека собранието откупува медиумски простор за кампањата за, ќе може да се потрошат 59% од сумата. А за кампањата против остануваат 41% од предвидените средства. Можат да се закупат максимално 9 минути на реален час програма. Тоа е работата околу ова и мислам дека е веше јасна цела ситуација околу тие сите приказки дека некој добил пари, па некој некому моди на врата да му каже чекај си добил пари па да ми даеш дел од парите и тоа да сигураш чистиме, значи да се знаат граѓаните дека нема пари и кеш. Според одлука на ДИК, собранието има законска можност за откупување на медиумски простор само во телевизиите и радиостаниците.